Изминатиот викенд учениците од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“, членови на младинската организација „Авангарда“, учествуваа на образовното рандеву организирано од Младинската асоцијација на средни стручни училишта, што се одржа во Кичево, и оттаму се вратија со освоени награди. Учениците се натпреваруваа во повеќе дисциплини. Ученикот Антонио Пецов го освои второто место во дисциплината пинг-понг под менторство на професорот Игор Голубов. Второ место освоија и учениците кои се претставија со штанд под менторство на Елизабета Минова. Во дисциплината интервју за работа на македонски јазик, ученикот Даниел Захариев го освои третото место под менторство на професорката Јасминка Крстова. За најдобра драмска претстава учениците се претставија со пиесата „Кафеана Европа“ под менторство на Катарина Петрова и за најдобар филм учениците се пласираа на третото место, а се претставија со филмот „Паралелни светови“ под менторство на професорката Павлина Атанасова. Ова учество и постигнувањето на одлични резултати се од особено значење, особено за искуствата кои учениците ги стекнуваат за време на подготовките и нивното неформално образование.